Здраво, овни! Добро дојдовте повторно назад, каде ќе ги толкуваме пораките кои ни ги испреќа Таротот за месец јули. И за вас, драги мои, за многу од вас, поради тоа нема се да се однесува на вас, значи пораките што не ви имаат смисла, едноставно не се за вас, отфрлете ги. Она што ќе почувствувате дека е порака за вас, тоаш прифатете ја, се надевам дека ќе ве води и обрнете внимание понекогаш, сами интерпретирајте ја пораката некако, значи кога јас зборувам за нешто, вие не го пренаоѓате во полето во кое јас ја кажувам, преку некаква метафора пораката, тогаш вие најдете и место каде тоа соодветствува вашиот живот, ако е во некое друго поле. Тоа е само со цел за полесно и подобро да ги сватиме пораките и да ни помогнат, затоа и всушност постојат, за да ни помогнат, да ни дадат некаква насока. Пред да започнеме само, да ве потсетам, лајкувајте, споделувајте, коментирајте, заследете на каналов, претплатете се за нашите најверни следбеници, ќе има и подарок, толкувања бесплатни и едноставно да бидеме заедно во сето ова, бидете и вие дел од нас. Ајде сега да видиме што носи месец јули за вас, драги мои овни. Еден дел од вас, еден дел, дали е еден или многу од вас, јас мислам дека вие во животов во јули ќе се соочите со некоја водолија, близнаци, вага. За секого поинаку ќе биде ова соочување, еве неколкуте ќе ги спомнеме начини. Јас гледам дека вие, еден дел од вас, кои работите со ваква личност, дали е над вас, дали не е, дали е рамна на вас, таму каде што работите, јас гледам дека прави се што може, се обидува на секој може начин да ви го спречи вас напредокот. Како? Начини си има таа личност многу. Се обидува да направи се што може за да спречи некои врати вас да ви се отворат. Вие можеби сакате, имате желба, амбиции да одите нагоре, да добиете унапредување, се борите за тоа, работите многу на тоа. Не само што се борите, работите, туку вие го заслужувате тоа, вие ги имате сите можности, способности и успеси за да го добиете тоа, но оваа личност прави се што може за тоа да не се случи. Оно што го прави се, најверојатно зборува лошо за вас. Зборува лошо, значи преку зборови, преку некаква комуникација со некого зборува за нешто за вас. Само на тој начин може да го прави тоа, поинаку не ни може, се разбира. И јас мислам дека и не само што се обидува да спречи, туку за некој од вас пак ова има поинакво значење. Ако вие, да речеме, нижете успеси, сте многу успешни, сте многу способни, без разлика во било што ова може да се однесува во било кое поле, оваа личност е постојано така некако негативна и постојано кажува некакви коментари со цел да го намали успехот, со цел да ве направи да се чувствувате дека не е нешто комплетно, не е доволно, не е дури да сте свесни вие дека е добро, дека е супер, дека е одлично, дека успесите си се совршени ваши,
постојано се труди како да ве направи да се чувствувате лошо поради тоа. Тоа е целта на оваа личност, да ве направи да се чувствувате лошо заради вашите успеси. Еден друг дел од вас вие многу долго го чекавте ова што ви се случува во јули. Вие го чекавте долго, го чекавте предолго. Значи предолго го чекавте. Вложувавте сила, напор да издржите, чекајќи го. И сега кога доаѓа, постои опасност вие да избрзате нешто овде. Вие да донесете, да избрзате со заклучоци, да избрзате со некакви коментари, да избрзате со некакви зборови. Пораката овде за вас е во никој случај да не избрзувате, затоа што на почеток, како ова ќе дојде, значи почетокот која ќе биде, вие треба да чуете некаква порака. Значи, додека не ја чуете пораката, не избрзувајте со заклучоци. Буквално во секој полева може да се случува од вашиот живот, значи не избрзувајте. Пораката е да не избрзувате, затоа што уште не знаете доволно се како стојат работите. За тие што кажав, некој постојано има лоши коментари, лоши зборови, прави да се чувствувате неуспешни, го намалува вашиот успех, ги намалува, сака да ја намали, да вашата среќа. Вие ќе бидете трпеливи, бидете си трпеливи, не бидете избувливи и ќе си ја пронајдете силата како да еден дел од вас ќе останете имуни на сите овие зборови, коментари, лоши ситуации. Самите ќе си останете, а друг дел од вас ќе најдете поддршка во некој ваш близок, партнер, родител, како и да е, поддршката ќе дојде таму ќе дојде, од таму доаѓа и прифатете ја за да помине нешто во полесно. Не е дека е нешто страшно и фатално, меѓутоа знаеме сите многу добро колку може да иритира негативните луѓе и негативните зборови, коментари и работи што ги слушаме, што доаѓаат кон нас. Затоа што велам ќе бидете истрајни и прифатете поддршката, затоа што во домот и со партнерот и со родителите, зависи во каква сте ситуација, таму ќе имате многу причини за да бидете спокојни, ќе славите, ќе патувате, едноставно ќе се забавувате доста и од таму ќе си ја црпите енергијата, силата, среќата, спокојот, мирот. За понатаму, како се одвива месецот, да доаѓа некој со нова понуда, доаѓа некој со поддршка, некаква со помош, дополнително ќе ја зголеми среќата во домот. Од некоја голема институција очекувајте или од некоја голема работа или некаква голема ситуација што ќе се случи, што ќе придонесе вие дома да дури да прославите за нештото. Јас мислам дека некои од вас ќе почнете, ќе добиете понуда за работа која долго ја чекавте и сега во јули почнувате со тоа, ќе ви биде тежок процесот на обука, на почеток предстои процес на обука, се разбира, и тој што ве обучува е малку строг, оштар, но не грижете се, вие ќе успеете, затоа што вие поседувате навистина големи квалитети за ова во која се вклучувате вие ги поседувате сите вештини, го можете ова, во никој случај да не сте се запрашале, да не сте се поколебале дали го можете, вие го можете. Тоа ќе го покажете и себе си и на другите, и те што се над вас, и те што се рамни на вас, вие ќе им покажете колку го можете сето ова. Нешто во месецов ќе се врати од порано, нешто од минатото се враќа, за да ве направи среќни, се разбира.
или пак ви едноставно во домот со блиските, со партнерот, ќе си евоцирате спомени за некои минати настани ситуации, моменти каде сте биле среќни, или пак таквите настани повторно се враќаат во вашиот живот, да разбудат некакви убави чувства кај вас. Значи, се она што е поврзано со вас, лично во вас, на вас и во вашиот дом е совршено, едноставно, само кажав, ова може некоја водолија, близнаци или вага да се обидува да го наруши вашиот мир, среќа и успех. Некако нема да успе, сега нема да успе доволно што ќе се појави, што ќе ве иритира со тоа што ќе се појави, со зборовите, со сето тоа. Меѓутоа, вие во вас не се колебајте, вие ви кажав, имате сите можности, сите начини, сите вештини да си останете таму каде што сте, во една добра состојба. И сега еден друг дел од вас. Јас гледам дека некој вам ви затворил некоја врата. Сега врата ви затворил, тоа може да значи ви го блокирал пристапот до него. Може да се најдете и на другата страна од приказната. Може вие сте тие што блокирате нечи пристап до вас. Зидови сте изградиле, не пуштате некој внатре, или пак некој вас не ви пушта внатре да влезете. Имало многу расправи, имало многу кавги, имало недоразбирања и некој ставил крај. Некој ви ставил бариера. Може само едноставно по социјалниве мрежи ќе се блокирате, ќе се расправате, нешто во тој дел, но не е можеби ни толку едноставно, затоа што вас ова ве погаѓа. Вие не сакате да бидете далеку од овој човек, оваа личност. Сакате да бидете заедно, сакате да бидете блиски, меѓутоа за сега во јули месец, за да си немате грижи, треба да сватите дека е само еден период. Сега во јули е период, но можеби ќе биде и за секогаш. Каде што овде треба да се направи пауза или да се стави крај, за жал. За жал, не е за жал, за среќа се, верувајте, затоа што колку и некои работи во моментот да не ни се допаѓаат или сакаме да се поинакви, тие секогаш се со цел да ни помогнат, да не однесат во една друга подобра ситуација. Ако го сватите тоа, ако го гледате нештото од тој аспект, тогаш ништо нема да ве загрижува и ништо нема да ве прави несреќни, но еве периодов ќе ве загрижува ова што некој ги затворил вратите, не ве пушта внатре. Ова е по наводници, значи ова се метафори. Вие знаете што значи. Не ве пушта до него, не ве пушта во неговиот живот. Дел од вас гледам, дури ќе гледате по социјалните мрежи слики од оваа личност, како се забавува, како ужива далеку од вас и без вас и сама. Тоа ќе ве загрижува. И верувајте дека не треба да ве загрижува, затоа што не треба да ве загрижува, затоа што вие, јас не знам, едноставно не сваќате колку сте вие силни, колку сте вие способни, колку сте вие помоќни, поголеми над другите. Дури во љубовта ако е. Вие не разбирате, вие во моментов не си ја гледате вредноста, колку сте вие повредни од другите. И затоа ви велам, не треба ништо да ве загрижува. На крајот од месецот, она што го чекате, зависи што значи тоа за вас, доаѓа. За некого ќе се истоварат некакви бродови, кога се истоварат, што значи тоа, че доаѓаат луѓе, доаѓаат настани, доаѓаат ситуации, доаѓаат понуди,
било што и да е тоа што доаѓа, е тоа што го очекуваме, и тоа што го сакаме, и тоа што ни треба. Кога зборувам за оваа личност, што ја споменав, дали е Водолија или е Вага или Близнаци, ако не е ништо од тоа, тогаш е некој кој е вешт во зборови, интелигентен, ладен, може би повозрасен од вас, може би со бела коса, може би со брада. Нека ве води малку тоа, некако ако ви треба, ако ви е потребно, ако не знаете за кого се работи. Драги мои овни, тоа е тоа за сега. Се надевам уживавте и до следната. Чао, чао!